Кристина Катева, добро вечер, почитувани гледачи. Синоќа Советот на Обштина Неготино ја одржа 23-та редовна седница. Со тешка и долга дискусија помеѓу советниците од двете советнички групи, Советот на Обштина Неготино ја одржа својата 23-та редовна седница. По официјалното читање на дневниот ред од страна на председателот на Советот, советникот од советничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Диме Витанов, побара во дневниот ред да се дополнат две нови точки. Првата предлог точка беше за познавање на Советот за случувањата во Средното општинско училиште Свети Кирил и Методи во Неготино, и втората точка се однесуваше на поништување на веќе донесената одлука за избор на Советот на млади во Неготино, со образложение дека една од доставените пријави не била разгледана или намерно скриена, а и поднесената жалба од страна на Комисијата за мандатни прашања не била разгледана. На овие излагања советниците од советничката група на ВМРО-ДПМНЕ ја одговорија дека овие излагања се неточни и неосновани, при што по долга дискусија и неколкуте прекини паузи со 5 гласа за, 9 против и 1 воздржан, не беа усвоени двете точки предложени од страна на советниците од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Со 9 гласа за и 5 против беше усвоен дневниот ред на 23-та редовна седница. Речи се и без никаква расправа од страна на советниците во Советот. Со 14 гласа за беа донесени 8 точки од усвоениот дневен ред, а кои се однесуваа на програмата за заштита од штетното дејство на водите за подрачјето на Обштина Неготино за 2015-2016 година, оперативен план за заштита и одбрана од поплави на подрачјето на Обштина Неготино, предлог одлука за воведување на два образовни профили во Средното општинско училиште Свети Кирил и Методи во Неготино, предлог одлука за вклучување на осветлувањето на училишниот двор во Средното училиште во уличното осветлување на град Неготино, предлог одлука за проширување и измена на распоредот на средствата на буџетот на Обштина Неготино за 2015 година, предлог одлука за прифаќање на иницијатива за отпочнување на постапка за детален урбанистички план помеѓу неколку улици во градот, како и програма за дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови на просторот на Обштина Неготино. Со 9 гласа за, 5 против и без никаква расправа беше донесена и точката која се однесуваше на извештајот за извршување на програмите на Обштина Неготино за 2014 година. Околу 2 часа и неколку паузи, советниците на Советот на Обштина Неготино дискутираа за точката која се однесуваше на годишната сметка на Обштина Неготино за 2014 година. Најпрво советниците од Советничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија со направени анализи на сумите кои се содржаа материјалите за годишната сметка посочија дека било потрошено за се и се што, а не за она што е потребно. Но ова советниците од ВМРО-ДПМНЕ, градоначалникот на Обштина Неготино Ванчо Апостолов, одговорија дека сите податоци кои се содржани во материјалите, документите се основани и документирани, а резултат на тоа се проектите кои се спроведени за подобрување на сите области кои делуваат во Обштина Неготино. Долгата дебата помеѓу советниците од двете политички партии траеше и по полноќ, пошто советниците од советничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја напуштија седницата и не гласаа за оваа точка. Со 9 гласа за, Советот на Обштина Неготино ја донесе и последната точка, односно завршната сметка на буџетот на Обштина Неготино за 2014 година. 27-та пак редовна седница вчера ја одржа и Советот на Обштина Росоман. Усвоена беше завршната сметка за буџетот за 2014 година. Советот на Обштина Росоман вчера ја одржа 27-та редовна седница. На дневен ред беа неколку предлог одлуки на комисии, годишните или завршните сметки за 2014-та на Обштинското основно училиште Перетошев, Детската градинка Праскичка и Обштинскиот буџет. Без дискусија едногласно на почетокот од седницата советниците ја усвоија предлог одлуката за донесување обшт акт со кој се утврдуваат условите за начинот на градење во село Росоман. Општина Росоман, за кое нема урбанистички план. По предлог за клучокот во однос на доставените рекапитулации за асфалтирање и поплочување на улици во Општина Росоман за 2015-та дискутира советниците Атана Стојанов и Спасе Ристовски. И двајцата се интересира дали во изградбата ќе се користат старите бекатон плочки и дали во програмата за асфалтирање годинава спаѓаат и реконструкциите на дел од старите и оштетени улици.
Старите плочки ќе се користат само ако некаде биде необходно. Тоа генерално на секаде каде е планирано поплочување со бекетон, тоа ќе се изведува со нови плочки, одговори градоначалникот, потенцирајќи и дека реконструкција ќе дојде на ред откако сите улици ќе добијат асфалт. Едногласно ја дадоа подршката советниците за оваа точка од дневниот ред, но и за годишните сметки на Општинското основно училиште Пере Тошев и детската градинка Праскичка. Присутни на седницата беа и директорите на овие две установи, а советниците од нив главно бараа до образложение на дел од ставките по однос на потрошени пари за реновирање и реконструкција. Нивното домакинско работење одговорница го пофали и председателот на Советот Маријан Пенчев. Долго се дискутираше по последната точка од нивниот ред, предлог донесувањето годишна или завршна сметка на буџетот на Општината за 2014 година. Откако за завршната сметка и потрошените пари, одговорница детално поясни Ратко Стаменов, раководител на секторот за финансии, Јовица Стошич, Маја Миленович и Атана Стојанов или советниците од опозицијата најдоа забелешки по ставките за потрошени средства за гориво, репрезентации, храна, пијалоци, телефонски сметки и привремени вработувања. По барање на советничката Маја Миленович следуваше и подолга пауза на која таа доби увид во фактурите по кои се врши уплатата, а потоа детално говореа по нивните забелешки и градоначалникот Лазов и раководителот на финансии Стаминов. Наговорница се анализираше се што е потрошено. Градоначалникот потенцираше дека пред се за секоја одлука советниците креваат рака. Дали ќе им се помага на социјално загрозени или на установи кои се под капа на општината. Тој потсети дека во ставката храна стојат набавките за градинката, а во репрезентациите големите празнувања организирани од општината и приемот на делегациите. Во врска со телефонските сметки направи споредба со минатото и некогаш рекордните потрошени импулси кои според него сега се сведени на минимум. Новото возило, неговата потрошувачка, старото и парите за негова поправка, нафтата и одобрените донации за санација на полските патишта, хуманитарните акции и еднократната помош исто беа теми по кои дискутираа советниците. На крај, завршната сметка на буџетот на Општината за 2014 беше усвоена со 6 гласа за и 3 против на опозицијата. На последната седница Советот на Општина Кавадарци ја усвои завршната сметка на буџетот за минатата година. Информациите за нивото на остварени приходи во буџетот и нивното користење содржани во завршната сметка за минатата година ги разгледаа советниците во Кавадаречкиот совет на последната седница. Завршната сметка беше усвоена со 13 гласа за и 5 против, а ја образложи раководителот на секторот за финансии Цанка Јовановска. Купните остварени приходи во 2014 година изнесуваат 534 милиони 376 872 денари и се поголеми од вкупните расходи за 16 milioni 930 293 денари. Процентот на реализација на планираните приходи е 81,11%. Даночните приходи се остварени на износ од 107 милиони 309 791 денари или 90,64% од планираното. Неданочните приходи се остварени на износ од 38 милиони 331 596 денари или 84,83%. Капиталните приходи се остварени во износ од 18 милиони 344 674 денари или 22,31%, додека приходите од трансфери и донации се реализирани во износ од 370 милиони 390.811 денари или 89,69%, рече во образложението Јовановска и додаде дека за периодот од 1 јануари до 31 декември минатата година вкупните расходи биле во износ од 517.446.580 денари или 78,55% во однос на планирањата. Во Тиквешијата детерминирани три одгледувалишта на говеда каде има чистокрвна раса буша.
Во рамките на програмата за заштита на биолошката разновидност во сточарството во теке проектот за заштита на автохтоните видови на домашни животни, меѓу кои и говедата од расата буша. Во теквешијата регистрирани се 55 одгледувалишта со 1600 грла на говеда. Според досегашните добиени резултати од ДНК анализите, утврдено е и постојање на чистокрвни говеда од расата буша во 3 одгледувалишта во теквешијата и тоа во фарми во Рожден, Добротино и Вешје. За телевизија КТВ ни информира Александра Клинчаров, стручен соработник на Факултетот за земјоделски науки и храна и координатор за заштита на биодиверситетот во Тиквешкиот регион. Бушата е секако, е спаджена во изворните раси на домашни говеда. Значи, таа е традиционална изворна раса, природно богатство и културна традиција на нови наши простори. И представува наши едно природно и национално богатство. Представува представува културен идентитет наши на нови наши простори и на овие наши одгледувачи. Што е предноста на бушата? Предноста на бушата, иако во делот на производните и репродуктивните особини е многу послаба во споредба со благородните раси, меѓутоа и покрај несоодветните услови на сместување, несоодветната исхрана, таа во себе е доста отпорна на овие паразитарните и заразните болести и исто така е доста и отпорна на теренот, значи може да оде на доста непроводни терени и што е многу битно, како што е застапено на овие фарми во теквешијата, секогаш дава по едно теле здраво годишно, што служи и за производство на месо и за обновување на стадото. Имаме, како што кажав, сезонско парење со добра плодност и новие фарми на човека во Тиквешијата, каде што се одгледува домашното автохтоно говедо, имаме и добра продукција и на млеко, и на месо. Дјоко Решков, чија фарма во селото Рожден број повеќе од 100 грла на говеда, е еден од фармерите каде е утврдена чистокрвна раса на буша. Тој смета дека субвенциите од 1500 денари по грло и тоа како се добродојдени за сточарите. Од клучните проблеми со кои се среќаваа сточарите е немањето на млад кадар во оваа гранка, ограничените простори за паша, потенцирајќи ја потребата од обезбедување на субвенции за добиточна храна. Тој е председател на Сдруженијето на одгледувачи на говеда Современо земјоделство и еден од основачите на Сдруженијето на одгледувачи на домашното автохтоно говедо буша во Македонија. А видите, бушата традиционално кај нас од порано секогаш било буша, меѓутоа, како што каже Александар, во тој период не се одгледувало така како сега ние ја одгледуваме. Преминуваме сите, да речеме, мерки за кои ги следат и другите овие сорти и резултатите се по-добри. Единствено што, да речеме, бушта кај нас била најмногу застапена затоа што порано имало стварно екстрем високи температури и зима. Да, и ниски температури. Да, користи помалку храна за да презимее, што се вика, и помалку и така може да обстане на екстремно ниски температури и со несоодветни услови. Така. Меѓутоа сега ние правиме напори, да тоа сето тоа го смениме и така да подобриме условите. Така да добиеме на квалитети на месо и на приплодни грла, така повеќе. Со крводарителска акција и прием на успешни крводарители кај градоначалникот Александар Панов во понеделник и Кавадарци преку Обштинската организација на Црвен крст Кавадарци ќе го одбележи 17 март денот на Црвениот крст и крводарувањето. Со доброволна крводарителска акција и прием кај градоначалникот Александар Панов и Кавадарци во понеделник преку Обштинската организација на Црвен крст ке го одбележи 17 март. Денот на Црвениот крст и крводарувањето традиционално ќе се одбележи со почести за најхуманите, но и со акција за оние кои ја поддржуваат мисијата на хуманост и оние кои ќе изразат за прв пат желба да застанат во низата дарители на крв. Доброволната крводарителска акција закажана за во понеделник
ќе се одржува во гранична полиција Кавадарци и е во рамки со програмата за работа на Црвениот крст. Отворена ќе биде за вработените во гранична полиција и за вработените во полициска станица од општа надлежност Кавадарци. Ќе ја реализира екипа трансфузиолози од Институтот за трансфузиона медицина Скопје, а ќе трае во термин од 9 до 13 часот. Исто во понеделник, но со почеток од 20 часот, одбележувањето на 17 март ќе продолжи во локалната самоуправа заедно со градоначалникот Александр Панов. На свеченоста ќе присуствуваат крводарители, членови, активисти, поддржувачи и волонтери на Црвениот крст. Доделени ќе бидат признанија на крводарители кои ја подале својата рака за да даруваат крв по 50, 75 и 100 пат. Во рамки на одбележувањето на 17 март во текот на едната седмица, Црвениот крст на Кавадарци со благодарници и признанија ќе ги почести и оние кои дарувале крв 10 и 25 пати, како и оние кои во една тековна година забележале 4 доброволни дарувања. На крајот од вестите и временска прогноза. Не очекува променливо облачно време со сончеви периоди и со слаб до умерен ветер од југоисточен правец, температура до 14 степени. Гледавте вести, имајте пријатен викенд со програмата на КТВ.